Со восоки пегла до изблик на емоции, старата египетска техника енкаустика донесе несекојдневна изложба и уметнички израз пред делчевската публика. На авторката и добро познатата делчевска поетеса Христина Делска, ова и е прва самостојна изложба, а оваа техника и уметнички израз ги практикува веќе 10 години и има зад себе стотина слики со енкаустика. Техниката потекнува од Египет. Мисла, стара техника е, порано ја цртале со восочни бои, цртани се фрески, такви работи. Е, сега ја цртаме, се црта и во многу, мисла, во Европа ја користат многу. Овде во Македонија познавам два-тројца шо сликаат вака аматерски. Љубителите на уметноста во Делчево првпат се запознаа со оваа техника на творење. Секоја изложба е предизвик за човек што ја сака уметноста. Ова е посебен предизвик поради тоа што сликите се работени во една посебна техника која јас, искрен да бидам, пред месец-два ја дознав оваа техника на сликање. Изложбата е во организација на Националната установа Центар за култура Никола Јонков Апцаров во Делчево. Убава прилика, убава можност, еве, да ја поздравиме Христина Деовска, која што и овој пат ни приреди едно убаво, пријатно изненадување. Првиот пат беше промоција на книгата „Меѓу јавето и сонот“. И еве сега имаме некаде околу 30-тина слики кои што гледачите, посетителите во овие неколку дена ќе имаат убава можност да проследат една убава изложба која што ја очекувавме подолг период. Деовска и нејзината поезија последниве години го привлекуваат вниманието на љубителите на пишаниот збор. Стиховите од нејзината прва книга „Поезија меѓу сонот и јавето“ ја излекоа од анонимноста и таа го зазеде почесното место во категоријата „Делчевски поетеси и роднокрајни автори“. Во моментов работи и на својата втора книга поезија.